Две големи афери кои добија меѓународни размери и уште неколку други ја тресат државата во последните недели и месеци. Едната, акцијата Двојник, која се однесува на издавање лажни пасоши на лица кои се дел од криминални групи или се бараат со меѓународна потерница, резултираше со приведување на десетина службеници од Оделот за патни исправи во МВР, а истрагата траела цели две години. Во втората акција, каде се запленети 200 килограми марихуана, шест лица завршија во притвор, а беше приведен и командир на полициска станица. И двете акции се со помош на Американската безбедносна служба, така земјата која традиционално ја поддржува Македонија во сите сегменти, покажа поддршка во борба со организираниот криминал и корупција, за што со години се укажува во извештаите на Стејт Департментот. Сѐ ова ќе се одрази негативно на кредибилитетот на државата на меѓународен план, вели Љубомир Ѓурчевски, поранешен функционер во Бирото за јавна безбедност. Тој смета дека затаила внатрешната контрола на МВР и вели, одговорност мора да има на сите нивоа, не само на службениците, а министерот за внатрешни работи Спасовски треба да си даде оставка од морални причини. Со овие две активности, како и некои други активности кои што ни се случија на овој дел, мислам дека во голем дел се наруши имиџот на Република Македонија и тоа може да се одрази многу негативно во делот на роковите, односно датумот на добивање на датумот за отпочнување на преговорите за членство во Европската Унија и враќање назад, па дури и постојат можности и основани сомненија дека може да се судриме со повторно враќање на визниот режим, што гледано во глобала е многу штетно и многу негативно за македонските граѓани. Во аферата со лажни пасоши, со крадење на туѓ идентитет, 215 луѓе, од кои 214 се странци, се здобиле со македонски пасош, меѓу нив има наркодилери, лица од разни криминални структури за кои има меѓународни потерници. Истрагата Двојник се влече две недели, а опозицијата случајот го нарекува мафија. Ова не било возможно без највисоките структури на власта да знаат. И ако ова не заврши со одговорност на врвот на власта, тоа значи дека повторно се заштитува криминалот. Да не ја замајуваат јавноста со половични акции за приведување на службеници во Министерството за внатрешни работи. Туку треба силен удар на криминалците во власта. Аферата мафија има и регионално влијание и контекст. Државната логистика за овие структури кои што вршат сериозен криминал на Балканот и пошироко значи и загрозување на односите со пријателска Турција, Црна Гора, Србија, Албанија и други држави. Министерот Оливер Спасовски возврати дека опозицијата залудно се труди со опструкции да ги спречи да ја завршат пресметката со криминалните структури кои ја води МВР. Ова го истакнувам поради фактот што при реализација на оваа акција се соочивме и со обид за саботажа, која, за среќа, не успеа. Директно од политичката партија ВМРО-ДПМНЕ и нејзиниот претседател Христијан Мицковски беа пласирани информации во врска со истрагата, со што директно можеше да се загрози сѐ што беше сработено во период од повеќе од една година од нашите полициски службеници, но и од стратешките партнери и Интерпол. Ова е недозволиво застанување против полицијата и против борбата за правда и одговорност на секој кој што го прекршил законот. Препукувањата продолжија. Опозицијата обвини за вмешаност на шоферот на првиот братучед на премиерот Заев во аферата со запленетата дрога. И Заев и МВР демантираа вмешаност. Лицето Александар, не го знам презимето, не е вработен во семејните фирми на Заеви, ниту пак комбето е во сопственост на семејните фирми во Заев. Впрочем, има грчки регистарски таблички самото комбе. И немам ништо ни што да додадам, ништо што да одземам. Навистина, законот важи еднаков за сите. Александар можел да дружи со мој прв братучед колку сака, законот важи еднакво за сите. Или некој началник на полиција можел да биде на слика со работник со Заев, со Спасовски, со било кој, законот важи еднакво за сите. Заврши времето кога такви случаеви апсолутно беа табу тема во нашата земја. Кој со кој сака нека е близок, дружел, пиел кафе заедно, го има на слики, се сликал со него, ако го прекрши законот, си одговара. Овде имаме основани сомневања, се изречени мерки од страна на обвинителство и на судот, следуваат судски процеси, согласно доказите и аргументите, секој треба да си носи одговорност. И тоа не е се. Списокот на криминални афери со шверц на дрога, фалсификување на лични документи, пасоши, возачки дозволи е малку подолг. Во сите случаи проблем настанува со МВР. Во февруари, Основното јавно обвинителство поднесе обвинение против 36 лица од МВР за нелегално издавање на возачки дозволи, а на крајот на март беше пробиена акцијата во која се бараа две криминални групи за трговија со дрога од Грчец и Газибаба и по ова шест наркобосови се во бегство. Шефицата на обвинителството за организиран криминал, Вилма Русковска, прстот го впери во МВР. Дополнително, во две акции запленети се 280 килограми марихуана од две домашни компании за производство на канабис. Организираниот криминал со години наназад е инволвиран длабоко во политичките партии, а со тоа и во власта, вели Ѓурчевски. Ние во Република Македонија години наназад се содруваме со една состојба каде што организираниот криминал итекако доста добро се позиционираше, односно се етаблираше во политичките партии, па преку тие политички партии се етаблираше и во владата, и сега се доведовме во ситуација дури да коментираме и да размислуваме дали мафијата не ја раководи државата или дали тие организирани криминални групи во Република Македонија не ни создадоа и трет наркомафијашки клан, што е итекако интересно прашање за разгледување и размислување, особено по донесување на законот за легално производство на марихуаната, кој што дел е недоречен, кој што закон е недоречен и кој што закон сам по себе имплицираат некои си дејствија кои што се инкриминирани. Сите овие расчистувања со криминалот и корупцијата, особено во редовите на МВР, може да се сметаат како резултат на сериозен притисок на сѐ построгите барања на меѓународната заедница, како и на досегашните извештаи на меѓународните организации, за да се стави крај на организираниот криминал во земјава. Пивоваро, вие имате функција национален координатор за гранично управување, интегрирано управување, всушност директно врзана со аферата Пасоши. На наркобосови имаше информации, можеби дека биле и ИСИС терористи, подоцна беше демантирана. Вашиот став околу оваа афера, дали сте имале сознанија? Значи, Националниот координативен центар за гранично интегрирано управување е владина институција која единствено овластување има размена на информации помеѓу институции кои имаат ингеренции на граничната линија, за побрза и лесна размена на тие информации со цел нивно поефикасно дејствување. Она прашање во делот каде што велите дека директно сме поврзани со таа проблематика не е точно, значи ние не сме институција која имаме увид во тоа кој влегува, кој излегува. Тоа е дел од системот за контрола на возила и патници, кој е во сопственост на Министерство за внатрешни работи. Меѓутоа, тука не е проблемот, проблемот е во издавањето и креирањето на таквите пасоши. Тоа се управните служби, каде што секако она што излезе како и дел од политичка пресметка помеѓу партиите, не само кај нас, читаме и во регионот веќе се спомнуваат имиња, презимиња, пред се во Албанија, меѓутоа тоа не се ингеренции на координативните центри. Така да координативниот центар не е тој кој може да има влијание, доколку добил информација, е должен да ја сподели со надлежна институција за која се однесува таа информација. Ние таква информација немаме добиено, така да не сме биле во можност да споделиме таква информација со друга институција. Велите да значи дека вие, иако ви е работа гранично интегрирање и управување, немате никакви сознанија за оваа истрага која траела две години и воопшто дека има фалсификувани пасоши. Значи, јас пред малку истакнав дека ова е институција која координира со информациите помеѓу институциите кои се членови на ова координативно тело. Значи, информација ако добие координативното тело од една институција, се однесува за друга. Значи, ние сме должни веднаш во реално време да ја споделиме таа информација, што некогаш траело со месеци, два месеци, три месеци, значи ги одолговлекувало истрагите, проблемите кои се таложиле на граничната линија. Значи, ние сме тие кои ќе уочиме дека некој застој или некој проблем се случува на граница, да седнеме со самите институции, да дискутираме, да разговараме, да најдеме најдобро решение за да се отклони проблемот. Да. Господине Пивоваров, постојано се говори темата околу ветинг, околу прочистување на полицијата, постојано веќе со години се споменува, но ништо од тоа не е преземено и тоа се клучните критики, всушност, и алармот кој е вклучен со години и потребата, всушност, да се расчисти со корумпирани криминални структури во МВР. Аферата со пасоши тоа го покажа. Значи, многу години наназад, оние случувања кои се случува во Министерство за внатрешни работи, во безбедносните агенции, во другите институции во општеството, кои доведоа до оваа ситуација во која сме сега, значи, доколку претходно, порано, превентивно беа превземени мерки, немаше да дојдеме до ветинг. Меѓутоа, тоа е што е. За еден ветинг да биде успешен, има многу аргументи и факти за кои треба да разговараме. Многу лесно е да кажеме ветинг. Меѓутоа, прво прашање, кој ќе го извршува ветингот? Што ќе биде опфатено со ветингот? По првото прашање, значи, тоа мора да бидат најискусните, најчесните, најпрофесионалните луѓе, каде што секако основно правило е никој да нема влијание врз луѓето кои го вршат ветингот, односно да нема политички влијанија. Што е најстрашното нешто, значи, ветинг со некое политичко влијание или со нечесни луѓе нема да направи ветинг, тоа у суштина беше со комисијата за лустрација. Значи, се вршеше лустрација по нарачки, политиката го водеше тој процес. Јас сум убеден и се надевам дека ветингот, за кој веќе мислам дека у завршна фаза е Министерство за внатрешни работи, кој треба секој момент да отпочне, значи, нема да си дозволи таков луксуз како што претходно се дозволуваше во некои други слични вакви ситуации. Второ, во делот на ветингот кој ќе се почне, многу се зборува само за еден сегмент, имотната состојба, имотната состојба, океј. Тоа е примарното. Секундарното е исто така многу побитно во тој ветинг. Прво да кажеме дека еден долг период кога се распадна образовниот систем во Република Северна Македонија, тогаш Република Македонија, нели, се отворија многу приватни универзитети, многу дисперзирани студии, каде што квалитетот и нивото на образовниот процес падна на многу ниско ниво. Второ, се создаде можност за фалсификување на дипломи, продавање на дипломи, што сите го зборуваме, сите го знаеме во државата, и најголем поборник сум, мислам, по тоа прашање, дека од тука почнува креирањето на корупцијата, неквалитетот и одавање службени тајни во надлежните институции. Зошто го велам тоа? Затоа што лицата кои ја купиле дипломата, значи, влегле во криминално дејание, знаат дека тоа е незаконски. Таквите лица кои ќе дојдат на некоја позиција во, да кажеме, безбедносниот систем, тие самите по логика на нешта си велат дека тоа е нормален процес и сега она што е вложено во криминалот треба тие да го продолжат, и од таквите лица немојте да очекувате дека ќе имате резултати, туку тие ќе ви бидат, едноставно кажано, трн во ногата или жулј на ногата, кој никогаш не може да го отрасте. И затоа е битно што поскоро да почне ветингот. Ја затоа предлагам од делот на самото вработување до делот на моментот кога се врши ветингот. Мислам дека е полесно да се изврши оној имотниот лист, да се провери колку приходи, што сторил, како сторил. И она што е многу битно, ние имаме многу убави закони, закони за движење, за полиција во која е предвидено движењето во кариера. Нормално и тој моментум мора да го видиме, затоа што имате некој, да кажеме, еве да земеме самостоен инспектор кој дал извонредни резултати и цел живот останува на таа позиција. Некој што бил помлад инспектор, преку ноќ, преку скалите, прескокнува, прескокнува, тоа ги деморализира сите останати вработени во министерството и така да се создава еден процес на летаргија. Значи, мора да имаме контрола на се она што се превзема. Ако немаме контрола, ситуацијата ќе ни избега од раце и после ова ќе збориме само за изгубено време, за желба за членство во Европска Унија, а тоа ќе биде залудно ако не го направиме на вистински начин. Само еден економски параметар ќе ви кажам. Значи, земјите каде што има корупција со најголем степен се и најсиромашни. Еве, ако земете во Европска Унија, најсиромашна земја е Бугарија, меѓутоа и степенот на корупција е на највисоко ниво. Постои еден многу голем проблем. Значи, сите зборуваме за корупција, никој не сака реално овој проблем да го постави и да го разгледа. Зошто? Граѓаните се тие кои се предмет, кои, нели, даваат корупција, мито, еве ќе зборам за границите. Ние направивме проект со невладиниот сектор, со поддршка на ОПСЕ, со поддршка на премиерот, на вице-премиерот Николовски, ги поддржа нашите проекти, ги презентиравме пред меѓународна заедница, се однесуваат на превоз на стоки преку гранична линија. Еве ќе ви кажам еден податок, Светска банка вели дека 1% од бруто националниот производ поради поспориот проток на камионскиот превоз на гранични премини во регионот, зборуваме Балканскиот регион, губат 1% од бруто национален производ. Тоа значи дека македонската економија по тие нивни проценки губи некаде 125, 126 милиона евра на годишно ниво, што се навистина огромни средства. Нели? Во ситуација кога направивме проектот каде што донираше УСАИД на Макам Транс, Здружението на автобуски превозници, софтвер, со кој софтвер преку апликација тие можеа во реално време возачите, доколку им биде побарана корупција на граница, да го пријават настанот. За една година имаме само пет случаи на пријавување, тоа три на наши гранични премини и два на странски гранични премини. Значи, доколку возачите имаат голема свест и го пријавуваат секој случај на можна корупција на гранични премини, јас верувам во институциите, значи немаше да дојдеме, што велиме ние кумановци, до оваа дереџе. Значи, мора сите заедно да се бориме против корупцијата. Корупцијата не е проблем само на институциите. Никогаш институциите нема да го решат овој проблем. Меѓутоа, тие, а ние имаме закон за свиркачи, значи тие ќе бидат ослободени во моментот кога ќе дојават дека некој им бара корупција. Мицковски отвори една афера, проблем со двојни матични броеви кој почнало од 1981 година. Така. Подоцна полицијата најави дека, објави дека најголем дел од нив се поништени. Значи, имате ли вие сознание за ова? Тоа време, значи, веќе бев студент, тоа време кое го зборувавте во бивша Југославија, од 85-та сум во службите, значи, уште тогаш сум во тек со овие проблеми. Значи, проблемите беше дигитализација на матичните броеви. Она се што беше во хартиена форма требаше да се пренесе во електронска форма. Тоа го работеа референтите во управните служби. Во тоа пренасање на, значи, без никаква задна намера во тој период од технички грешки е настанато ваквиот проблем. Меѓутоа, она што сериозно загрижува е периодот на 2006, 2016 година, во кој период, значи, се менува броеви на улици, имиња на улици, свесно и намерно со цел на една личност да се овозможи да гласа на повеќе места. Се сеќавам тогаш во првата техничка влада со министерот Спасовски до ДИК имавме доставени преку 500, 600 случаја, значи документирани, каде што едно лице од еден град го носат на гласање во друг град. Меѓутоа, колку знам дека тие програми, софтвери во ДИК беа видоизменети до денеска, така да овој процес во иднина нема да може никој да го злоупотребува, односно да има двајца гласачи. Значи, ова не е афера, ова е, да кажеме, технички пропуст кој почнал 81-ва година. Меѓутоа, не добивме званично известување од 81-ва година се тие предмети или тие предмети се сега, од 2020 година. Значи, тоа беше главната позиција на фейк нјус, каде што некој пласира некоја информација, меѓутоа не ја кажува на јавноста до крај информацијата, она што е вистина 81-ва, да, меѓутоа не кажува дека тоа се случувало во периодот 81-ва, 90-та година. Значи, после 90-та година треба да кажат толку и толку случаја, ако има такви, значи тука веќе постои злоупотреба, зашто од тогаш веќе почна се електронски. Од 91-ва, кога станавме независна држава, сите податоци, државјанства, матични книги се водеа во електронска форма. И вие како национален координатор, повторно ќе ве прашам, не сте виделе вакви пропусти во овој период или во овој период воопшто немало, тврдите? Значи, ова се работа на управни служби. Управни служби немаат никаква допирна точка со координативниот центар. Ова е ситуација која треба да се реши административно. Ова не е ситуација која треба да се решава оперативно. И на крај краева оперативна служба е Министерство за внатрешни работи, односно граничната полиција, да. А координативниот центар, како што кажав, само споделува информации меѓу заинтересираните институции на граничната линија. Господине Пивоваров, ви благодарам за овој разговор. Ви благодарам на поканата, уште еднаш. Во Македонија постои стравување, всушност, околу безбедноста и стабилноста на државава и особено со вакви идеи и планови за некакво ново прекројување на границите и се чини дека е прилично Македонија подложна на нестабилност и на проблеми со безбедноста и плюс аргумент за тоа е всушност информацијата за давање на пасоши од страна на официјалната полиција на Министерството за внатрешни работи на наркодилери, наркобосови. Има информации дека и на терористи на ИСИС се давале вакви пасоши и не се работи за фалсификувани пасоши, туку за оригинални документи, патни исправи. Да, што всушност ја ставава полицијата, македонската полиција во позиција да биде инволвирана и можеби и креатор на ваквите афери и скандали и ваквите, всушност, терористички акти, практично. Има ли Словенија вакви некакви примери, некаква практика на инволвираност на полицијата во криминал? Од овој ранг, од овој сериозен ранг? Не. Не, бар колко ја, ја сум у политици већ дуго, од 80-их година никад није било, чак и око пасоша у Републики Словенији било, ја се сјећам кад смо били, одма кад смо били примљени у 2004. године у Европску унију и НАТО, да је била такозвана, како су рекли, потражња по словеначким пасошима врло велика. И знам да је био пример у једној управној јединици, пошто пасоше издаје управна јединица у Љубљани, да је дошло до, да је неко украо неку већу количину тих пасоша, али се установило да није био, да нису били инволвирани, него да је дошло баш до неке обичне крађе неких који су се хтели окористити, јер се тада, зато што је била таква потражња тих пасоша, биле су врло велике цијене за те пасоше. Иначе, полиција у Словенији није била инволвирана у историји полиције у неке такве криминалне афере. Била је инволвирана у неке политичке манипулације или такве ствари где смо расправљали дали политика утјече на полицију, дали полиција ради како треба, значи независно од политике. То су биле дискусије, али никада на тачци неког криминала, нарочито тако што сте ви описали, великог криминала што се тиче пасоша које су употребљене онда и за терористе и криминалце и тако даље. Да, и уште едно прашање ве молам, Македонија е сега членка на НАТО. Вие бевте, сте поранешен министер за одбрана на Словенија. Како е можно вакви фалсификувања на патни исправи, на пасоши, всушност да се случуваат во земја членка која практично не ги почитува очигледно сите критериуми за воопшто да станела членка или пак да го одржува тоа членство на некакво високо ниво? Добро, ја нисам упучен у тај конкретан пример о чему причате, извињавам се, немам доста информација. У сваком случају је све које тангира на неки начин сигурност унутар или држава Европске уније или НАТО, је увек негде загори црвено светло. Ја сам сигуран, ако је до тога дошло, да су обавештајне службе унутар и НАТО на неки начин процесуирале то и да су тражиле, мислим, бар си ја мислим као некадашни министер, да су обавештајне службе тражиле деталне информације, нарочито ако је то прича тероризма, значи, знате да је унутар НАТО је то стварно гори врло, врло, мислим, велико црвено светло око тога. Тако да сам сигуран да је унутрешна контрола и сигурност, измена информација већ била реализирана, бар би ја тако очекивао у том примеру, али то није неки, рецимо, томе проблем који би под под питање поставио само чланство Македоније у НАТО. Македонија је то чланство изборила са свим, поред безбедностих и других критерија кои су били на столу и кои је морала Македонија испунити да би постала чланица НАТО, што сам ја врло весео, пошто сам био један дио од тог лобирања да је Македонија постала држава НАТО. Да, вие бевте голем лобист за Македонија да стане член на НАТО. Јас ви благодарам за овој разговор. Хвала и вама и поздрав у Македонија.